За жал, тие добри реви секогаш се платени многу малку затоа што тоа е престиж. Всушност некои од нив плаќаат многу, но за жал често даваат облека. Во замена ти рим често. Не зезај. Да. Се плашат ли мажи да ти придат? Ти нервирало некогаш тоа? Симпатичен убав дечко. Но влегов во нели најтесниот круг од 5-4-3, на крај останавме 2. Некја да ми ја кажат која е другата особа, тоа се шпекулираше дека била или Натали Портман. Па не за не знаевме, всушност мене ми се јавија во Нјујорк и преку Скайп се запознавме. И ти понуди главна улога во филм? Тоа е стварно, како наивна е стрепа. Па ете, Жаре се потруди, тоа не се потруди, го скина ликот, како мене ми се додворуваше. Та шо работи си те, девача? Манекенка сум. Манекенка? Вау! Имаш неделно на Алфа и ќе нема проблем. Ова е еден на еден на крај на вашиот ден. На на на